Лотарија на Македонија и понатаму продолжува да ги инспирира надежите на граѓаните. Нови игри, нова забава и нови можности за добивка повторно се на дофат на сите. Се наоѓаме во продажното место Анафел на Државна лотарија, каде што, еве, правиме промоција на нашите инстант лозови. Ги има во голем број заинтересирани, сите оние љубители на инстант лозовите и на лото играта на Државна лотарија. Мислам дека навистина е многу интересно и возбудливо кога ги гледаме луѓето како се во исчекување и со големи добивки ги очекуваат големите добивки на нашите инстант лозови. Во Кочани се наоѓа едно од најсреќните продажни места на Државна лотарија и овде редовно се паѓаат многу вредни добивки. Еве, после подолго време, повторно Државна лотарија има промоција во Кочани и тоа пред едно од најсреќните продажни места во Македонија, тоа е токму ова продажно место Анафел. Многу добивки се имаат паднато токму овде, тоа е показател дека во Кочани веруваат во игрите на среќа и навистина ја предизвикуваат со инстантите, но и со играта Лото 7. Последен аргумент за ова е што на самата промоција се случија многу добивки, помеѓу кои две вредни од по 5000 денари. Интересно е што добитничките на наградите нив повторно ќе ги вложат во инстант лозови. Што ќе ги потрошите еве овие 5000? Па, пак ќе купам грепки, пак ќе пробам. Денари, еве на што ќе ги потрошиш парите? Најверојатно, јас мислам дека пак ќе ги потрошам на грепки, затоа што често купувам грепки. Тоа дека Кочанчани сами си ја предизвикуваат и бараат среќата се докажа со масовната посетеност на промоцијата која Државна лотарија на Македонија ја организираше таму. Кој е вашиот омилен инстант лоз? Па до сега купуваме златна рипка. Кој е вашиот омилен инстант лоз? Мојот омилен инстант лоз е Островот на скриеното богатство. Така, што ако ви се падне еве главната премија, на што ќе ги потрошите парите? На внуката. Кој е вашиот омилен инстант лоз? Дијамант. Така, што ќе направите доколку ја добиете главната премија? Ја поклоните ги давам на внуките. Важно за напомена е тоа дека Лото 7 може да се уплати и онлајн без посета на некоја од продажните места.